Пред виорот на Првата светска војна, една случајна средба на Доминик Солара во Париз отвара не само нов животен пат за двајцата, туку и проклетство во кое сосема случајно се вовлекува уште една паралелна животна приказна од сегашноста. Со сите последици од таа војна, судбини што се провлекуваат низ еден век и сосема случајно пуштаат корени во Битола, како наследство од судбината на еден друг лик, со чудесен спој на минатото и сегашноста. Ова е дел од сюжетот за романот Ноемвриски крстосници на писателката Сања Мучкаева-Видановска, која во рамките на сајмот на книгата, а со поддршка на турскиот културен центар Юнус Емре од Скопје, го промовираше своето дело, кое е преведено и издадено на турски јазик во реномираната издавачка куќа Карина во Анкара. Тематиката обработува историја за едно семејство во периодот после Првата светска војна и пред Првата светска војна и денес, значи се прави една паралела меѓу две животни приказни кои што на крајот ќе се спојат, да не откривам премногу, тоа мислам и читателите кои што веќе имаат купено и читано ова книга ја знаат. И сега оние кои што сакат веќе да ја разменуваат и да ја земат од библиотеките во Република Македонија можат да ја земат, да ја набават и да си ја прочитаат. Битола е град со богата историја, со многу приказни, среќни и помалку среќни, и сето тоа го сакав да го отсликам на еден начин еви во оваа книга. Промоторката на книгата Соња Стаменковска вели дека романот Ноемвриски крстосници е книга што се чита во еден здив. Сања е еден од малкуте број на жени писатели кои што се тука присутни кај нас во Македонија, а секако многу се радувам што оваа книга ќе може да се чита и во Република Турција. Инаку можам да ја препорачам книгата Ноемвриски крстосници, еден прекрасен, длабок, емотивен роман. Нема да откривам поединости, така што топло им препорачувам на генерациите од 18 до 90 години слободно да ја земат и да ја прочитаат книгата Ноемвриски крстосници. Директорот на турскиот културен центар Юнус Емре вели дека за прв пат учествуваат на сајмот на книгата во Скопје, но учеството на овој сајм ќе стане традиција во наредните години. Kitap tanıtımlarımız oluyor. Bununla beraber TEDA projemiz var. TEDA projemizde de Türk yazarlarının Makedonca'ya çevrilen kitaplarını da tanıtıyoruz. Makedonca kitapların yanı sıra da Türkçe yayınlar da var. Hem kültürel anlamda hem turizm anlamında Türkiye'nin kültür zenginliklerini anlatan yayınlar, Yunus Emre Enstitüsü'nün Türkçe eğitim materyalleri ve uluslararası dillerde çeviren diğer yayınlarımız da mevcut. Освен Ноемвриски крстосници, турскиот културен центар Юнус Емре ја промовираше и книгата во заседите на Медуза од турската писателка Гюлшах Еликпанк. Во книгата се зборува за четворица млади авантуристи, Джем, Гизем, Аише и Мерт, кои според мапа, трагајќи по изгубено богатство, се наоѓаат себе во подземниот музеј, некогашен резервоар за вода изграден од царот Јустинијан. Во овој историски богат музеј тие се среќаваат со голем број на митски ликови, скулптури кои оживуваат, свет полн со магија и фантазија. Подземниот свет е исто така полн и со љубомора, омраза и бркотница. Şöyle Medusa'nın Pusası Rüya Takımı ilk kitap, yayınlanan ilk kitap Medusa'nın Pusası Yerebatan Sarnıcı'nda geçiyor. İstanbul'daki Sultanahmet'te tarihi yarımada ki bizim için önemli bir bölgedir. Yerebatan Sarnıcı'nın içinde Medusa başları vardır. Biliyorsunuz bu Yunan mitolojisindeki prenseslerdir Medusalar ama neden Yerebatan Sarnıcı'nda oldukları pek konuşulmaz ve anlatılmaz. Ben de çocuklara orada geçen bir macera anlatmak, biraz fantastik öğeler eklemek, biraz da aslında Türk mitolojisiyle, Yunan mitolojisiyle çocukları biraz daha farklı bir maceranın içinde tanıştırmak istedim. Şu ana kadar Türkiye'de de çok yoğun bir ilgi gördü roman çocuklar tarafından. Şimdi buraya gelince gördüm ki burada da öyleymiş. O yüzden gerçekten çok güzel bir duygu bu. 34-тото издание на сајмот на книгата започна на 3 мај, а завршува денеска. Истиот се одржуваше под покровителство на Министерството за култура, а оваа година значајно представување имаше Република Турција преку своето Министерство за култура и туризам, а во соработка со турскиот културен центар Юнус Емре од Скопје.